2009 година, ДПМН е упорно игра на номерината на луѓето во Македонија и Битола. На утрешната седница на Советот на Обштина Битола на дневен ред имаме квартален извештај за извршување на буџетот на Обштината за четвртиот квартал од 2013 година и завршна сметка на буџетот на Обштината Битола за 2013 година. Се поставува логичното прашање. Како власта планира да разговараме за последниот, четвртиот квартал и завршната сметка на буџетот, кога немаме добиена информација за тоа како се потрошени буџетските, нашите, народни пари за третиот квартал? Дали ќе продолжиме да виграме нивното воспоставено правило на ставање на работите под тепих и да работиме на заборавање на работите или ќе даваме одговор на вистинските прашања? На седницата на Комисијата за контрола на материјално-финансиското работење, свикана на ден 19.11.2013 година од страна на председателот Никол Чанкуловски, не ни беше дозволено преку Комисијата на Обштинската администрација да побараме информација за материјално-финансиското работење на Обштината. Ни тогаш, ни денес, 4 месеци потоа, не е јасно каде се потрошени 2,7 милиони евра обштински пари. За жал, пред седницата, а и на самата седница на Советот, не добивме одговор на овие прашања. Затоа, логички се поставуваат прашањата. Чии интереси тука штити комисијата и председателот Никол Чанкуловски, мнозинството во Советот на Обштина Битола и самиот обштиноначалник Талиски? Дали со ваквиот пристап по работата се штитат интересите на граѓаните на Обштина Битола, кои им го дале мандатот, или штитат нечии други повисоки интереси? Како резиме, овде станува збор за 2,7 милиони евра државни или подобро речено наши обштински пари, за кои не знаеме на која сметка и за која намена се потроши. Само како подсетување, тендерот на новинарката Ивона Оцител, која здрма целата македонска јавност, тежеше околу 1 милион евра, а оваа манипулација со обштински пари тежи 2,7 пати повеќе. Каде ја гледаат разрешничтата на оваа афера? Народот ги бара одговорите.